дури и да имаме значајно зголемување на каматните стапки и влошување на кредитното портфолио се прават стрес тестови кои покажуваат дека треба за неколку пати, повеќе од пет пати да се зголемат нефункционалните кредити за да има определен ефект повеќе од профитот на банките. Значи банките се стабилни, имаат значени профити и тие може да апсорбираат дури и поголеми шокови. Значи кај нас ризикот од таква а, хипотекарна финансиска криза е многу мал воопшто и во моментот не може да зборуваме за нешто такво. Меѓутоа се разбира дека треба се внимава кредитната побарувачка премногу да не порасне затоа што знаете имате домаќинства пред се кои ќе се соочат со определени проблеми ако цената на становите паднат, а имаат тие кредити со флексибилни каматни стапки. На пример, оние кои ги внимаваат и субвенционираат голем дел од рентите како Германија или некои други земји, тие генерално градат голем дел на собствени станови. Социјално, државата влегува на пазарот на недвижности и со значај на понуда на пазарот на недвижности, го прилагодува пазарот, односно притиска кон тоа цените да се намалуваат и стабилизираат. Дали сме ние во таква можност, предпоставам дека немаме такви идеја, не сме дискутирале финансиска те капацитети во таа начин, начинот би би се менаџирал, тоа е прилично сложен, ти тоа така функционираат делот тие држави со години пазарот на недвижности, они го викаат достапно домување и така натаму, имаат големи проекти за тоа, ние не сме во таа насока. Меѓутоа, се разбира, останува темата да се следи а, дополнително, посебно да се следат цени на недвижностите, да се следи стабилноста финансиска и на компаниите, но некои град, меѓутоа и на домачинствата кои се задолжуваат дополнително, кредитирањето расташе во преходниот период. Мониторингот од монетарната власт треба да биде се разбира засилен, ризичните ризиците на финансискиот пазар, меѓутоа и на економските услови мора континуирано да се следат, затоа што секое влошување гледате дека се одразува на покрај на финансиските соодразуваи на пазарите поврзани со реалните движења.